Утре, среда, 13 јуни, во 19 часот на Музичката академија ќе одржиме концерт на традиционална музика. На концертот учество ќе земат студентите кои ги изучуваат традиционалните инструменти, гајда, кавал, тамбура, тапан и традиционалното пеење. Ќе исполниме неколку инструментални и вокални композиции, композиции кои што веќе многу, сѐ поретко може да се слушат на медиумите и на радио и на телевизија, меѓутоа, еве, сѐ уште ги негуваат младите, сѐ уште живеат, барем на овие институции како што е нашата академија. Се надевам дека ќе привлечеме доволен број на публика и од повозрасните и од помладите кои што ќе можат директно, непосредно да ја упијат оваа музика, музика која, секогаш велам, за жал полека исчезнува од нашето поднебие. Концертот ќе биде во салата на Музичката академија, доколку временските услови се убави, ќе бидеме надвор на платото пред Музичката академија на отворено. Почетокот е во 19:00 часот, време кое кога сите можат да дојдат, да уживаат малку во оваа музика.